Системи шндетсор на венд нука програм скринингу të detyruar për pacientët me kancer. Nga Shoqata e Pacientëve Onkologjik Hema Onko, thonë se fakti që vendi nuk ka një program të tillë, ndikon në diagnostikimin e vonshëm të kancerit. Во овој момент во Македонија официјална задолжителна скрининг програма не постои, тоа е навистина проблем. Ние веќе преговараме и веќе правиме напори да оваа скрининг програма стане облигаторна за сите граѓани кои што се од 40 до 69 години. Исто така да стане облигаторна и за матичните лекари, односно тие да ја водат грижата за своите пациентки. Ndërsa mungojnë edhe programe për parandalimin e kancerit dhe program për rehabilitim. Значи, не е само лекувањето и терапијата, имаме еден огромен проблем со пациентите. Денеска ќе зборувам за пациенти со рак на дојка, а програмата за рехабилитација воопшто и не постои во нашата држава. Значи, не е само лекувањето, треба сите да се запрашаме што по лекувањето и по хемотерапијата сѐ уште има проблеми, сѐ уште има некои работи кои што треба да се решат. Në kuadër të aktiviteteve gjatë muajit të ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit, organizata Hema Onko tha se këtë vit janë regjistruar mbi 1000 pacientë të rinj me kancer të gjirit.